Дали може да направиме еден осврт во кое поле се наоѓа шкорпијата на нашата држава Македонија, кои се нејзините транзити и што значи тоа за нашата татковина? Па, тоа се наоѓа у седмото поле. Значи, Македонија има, па можам да кажам, и отворени непријатели. Првото поле е народот, тоа што ја структурира Македонија, под знак бик, седмо поле Скорпија. Значи, таа има дефинитивно, би рекол, под ударе на некои отворени непријателства, на некои кои што работат задкулисно, некои кои што имаат агенда, некои што имаат стратегија и кои што може еден ден и навистина да напакостат. Што значи, ние немаме однос да препознаеме. Ние немаме однос да се заштитиме, ние подлегнуваме. Бидејќи подлегнуваме и оставаме на стихијата, на природата, на што ќе биде утре, може да се доведеме у некоја непредвидлива ситуација. Зашто каде што е шкорпијата, немаш предвидување, имаш мистика, имаш скриено, имаш нејасно. Значи, имаме преку седмо поле. Тоа е бракот, полето на бракот, значи државата или народот со кого е во брак. И бракот не е чесен, не е добар, не е функционален, а ние ги гледаме работите од наш личен интерес, не ги гледаме од колективна гледна точка, што е добро за заедницата. И ги ставаме нештата под тепих.